Еве сме назад во студиото на 1 ТВ и отворената програма на студио 1. Вечерва попладнево имаме навистина специјална гостинка. Ќе кажам добар ден на Мила. Добар ден. Добре дојде. Благодарам. И незиниот тренер Трајче Петковски од школото Брека Лек, познато би рекле училиште за модерни танци, а Мила ние најдобра во хип-хоп. Во хип-хоп. Зошто сме денеска овде, Мила? Каде ќе одиме во недела? Во недела ќе одите? Светско првенство во Полска. Во Полска. Таму очекуваш да го освоиш? Првата награда. Првата награда? Да. Ни повеќе, ни помалку, така? Да. Добро. Трајче... Не, повеќе сакаш. Повеќе сакаш, да, не помалку. Повеќе. Трајче, Мила не е тука случајно, ниту пак во недела не случајно оди со таква амбиција за Полска. Минатата година Мила е прва во Европа. Да, добар ден пред се и ви благодарам за поканата. Една мала исправка, тренер на Мила е Бенджамин. Моментално јас сум по техничките работи во студиото, кај може да се помогне, да се помогне. Останатото тренерите се завршуваат одлично својата задача. Одиме на светско првенство во Полска. Мила е еден од учесниците кои што ќе претендира за најдобрите во светот, па ќе видиме што ќе се случи. Напорно работевме, напорно трениравме. Во недела поаѓаме на прилично поголема екипа и здраве Боже, ќе видиме какви резултати ќе оствариме оваа година. Мила, ајде бидејќи ни предстои една кореографија од тебе. Кога започна со играње? Точно во 3 години. На 3 години започна? Да. И како се случи тоа? Па... Прво отидов во 2. На 2, добро. Да. И тренерот Трајче ми кажа дека многу сум мала и треба да почекаш. Да. Во поголема и ќе можам да одам таму. И во 3 години отидов. А дома почна сама прво? Па не, играв и видовме дека треба да играм, мислам можам да играм. Сакам да играм. Браво. Дека треба да тренираш. Да. Добро. Минатата година паметиш нешто од Европското првенство? Како помина? Убаво. Очекуваше да освоиш награда? Да. Исто како што очекуваш и сега? Да. Добро. Дали е поразлично тоа кога е европско и светско во прашање за вака мали деца од колку има Мила? 7 години. 7 години. Па да, различно е, бидејќи на европско, не ли, се само земјите од Европа, на светско првенство имаме уште некои земји надвор. Знам дека учествуваат Индија, Канада, Америка, веројатно Јапонија, има од Кина, има од повеќе земји, Саут Африка. Значи, генерално бројка колку луѓе се собираат на... Голема бројка е на тие надпревари. 2600 надпреварувач има оваа година. Значи не може било кој да се надпревара на светско, можат само квалификанти на државните првенства, само шампионите одат се надпреваруваат. Мила победи кај нас на државно првенство во незината категорија, имаат право прво, второ, трето да идат на светско првенство. Она како прво пласирано, оваа година ќе видиме што ќе направи на светското првенство. Најбитно е да одигра добро, понатаму ќе видиме за резултатите како. Вие може би имате дилема, ама Мила е самоуверена, така? Она оди на прво место. И нога прекрсти веќе. Мила се опуштивме. Кажи ми, на училиште знаат ли другарчињата дека имаш вакви неверојатни успеси? Па некој да, некој не. Не се фалиш? Не. Не? Мислам, некои ме прашуваат и некои која излегува ми викаат: "Ти си таа што играш?" Ја кажам: "Да." И сите така ме викаат. Да. Сите околу мене само ме прашуваат дали може ги научам да играат. А ти пробуваш да ги научиш? Да. Ние сме направиле 3 кореографии таму. Групна, колективна. Да. Ама не со сите, со малку. Со тие што сакаат. Да. Одиш во трето одделение? Да. Те прашував предмалку дали ти е тешко или лесно на училиште? Па... Повеќе би сакала да играш? Да. Има тешко и лесно на училиште или? Па понекогаш е лесно, понекогаш е тешко. Кажи што ти е тешко сега, најпоследно. Буквите? Да, да. И читањето исто. Да. Да.
Ти ми да играш цело време. Добро, јас секогаш кога се враќам играм. Секогаш, значи секогаш викам, мало пуштај музика и играм. Ајде, може ли сега да видиме како тоа Мила танцува во живо? Еве сега ќе ги извадиме микрофонот. Ќе одиш таму каде што рековме дека треба да застанеш за да играш и кога ќе завршиш врати се на истово место, може? Ќе чекаме да продолжиме со разговорот. Got your mind on loose, go hard and watch the sunrise. One night it changed your whole life. Pop top, drop top, baby, it's a no-brainer. Put them up if you with me, yeah. In the middle, oh. Put them high, put them high, rich, I ain't got no chain. Not on the list, I ain't got no name. But we in it, it must if not no lame. And I keep it Ben Franklin, I'm not gonna change. Lot of these messy. I do want you and your bestie. I don't gotta answer, but whenever you text me, it's multiple choice and they all wanna test me. Choosing a squad. She trying to choose between me, Justin Quay, and the sword. She told me that she love that I make music for God. I told her I would let her see that blood. You stick out of the crowd, baby, it's a no-brainer. It ain't the hard to choose. Him or me, be for real, baby, it's a no-brainer. You got your mind on loose. Go hard and watch the sunrise. One night, it changed your whole life. Pop top, drop top, baby, it's a no-brainer. Put him up if you with me, yeah, yeah, yeah. Повели, ајде, врати се на своето место. Трајче Мила не е единствената која ќе патува во недела. Одите по голема група, како што кажавте. Така е. Конкретно? Одиме формација јуниори, група јуниори, група возрастни, неколку дуа, Мила помеѓу нив, значи една прилично голема екипа која што многу напорно тренира и многу напорно работи за ова светско првенство, како е поголема возраста, така и влогот е поголем, и така и тренизите се понапорни. Самите кореографии бараат многу труд, многу работа, многу енергија, многу откажувања. Мора да се заблагодарам на Бенджамин, кој што е главен кореограф оваа сезона за светското првенство. Одлично ја ги одработи подготовките, исто така да се заблагодарам и на играчите кои што се подготвуваа. Значи, до 15 јули има фул тренинзи секој ден и од 10 август повторно почнаа секој ден тренинзи. Па шо биде, нека биде. Значи, ние сме подготвени, не идеме за да се покажеме само и да се представиме, одиме за да победиме. Како што? Па да, ама како ќе заврши, не е битно, бидејќи тоа што го зацртавме на почетокот на подготовките, го одработивме во текот на целата таа подготвителна сезона и многу сум задоволен како ќе се се. Поздрав до сите и едва чекам да отидеме конечно тоа светско да почне. Да, имате дружини, тоа ни повеќе ни помалку, туку цела недела. Цела недела сме таму, 8 дена, да. Одлично. Јас мислам, Мила, само што почна да се загрева за да игра. А, Мила? Да. Може. Ако те прашам, што е она што те тера да танцуваш, да играш, кога ја слушаш музиката? Како можеш да го опишеш тоа чувство? Ритамот? Инструмент? Да. Ритамот те води. Ритамот, песните, така? Да. А песните сама си ги бираш? Не. Не ги бирам, ја они сами ги пуштат и ја треба се направам. А дома? Соло. А дома на кореографија? Дома вежбам на некои песни што ги знам. И на некои што не ги знам. Што само така ги пуштам. И почнуваш спонтано кореографија? Да. Не се врзуваш до песна, значи само доволно е да слушнеш музика и ти... Да, само пуштам без да гледам која е. И веќе играш. Има ли во моментов Македонија на нејзината возраст исто толку добри таленти? Па,
ова возраст е прилично мала, значи, за да се види, да се открие некој талент. Она е една од ретките која што, да не речам е единствена, значи, за нејзина возраст игра многу понапредно за разлика од останатите. Не дека останатите дечиња се лоши, но буквално на предходното европско првенство она се прошета до првото место. Беше самоуверена и суверена од почеток до крај, од осми на финале до финалето беше... Се знаеше дека ќе победи. Едноставно оваа година одиме без притисок да видиме што ќе биде, како ќе биде. Едноставно Мила треба да си го одигра тоа што е зацртано. Не знае на какви песни ќе игра, многу добар фристайлер е. Многу интересно, да. Немате представа што ќе ви пушта. Диџејот пушта музика во живо, песните ќе бидат објавени на 23 октомври, дента кога и почнува светското првенство, значи нема да имаме фора за подготовка и тоа се плюс ремиксови, така што Мила нема да знае на кој песни игра, посебно дека е во најмалата категорија, тие, значи буквално ќе се запознат со песните на самиот подиум. Одличен фристайлер и ужива да игра, тоа е најбитно, значи нема потреба од подготовки, одиме. И не мора ни да ја знае песни. Не мора да може знае. Може би подобро. На Мила само пушти и песни и она се игра цело време, нема никаков проблем. Трече, често да. Кога се полемизира за тоа кој колку добар танчер или кој колку се издвојува од групата, генералното прашање, односно се гледа острината на самиот прецизност на оној кој што танцува. Дали тоа е вродено како талент или е напор на работа? И едното и другото. Значи, за да се оцени некој дали е добар, има многу фактори. Пред се дали е, нели, како што кажа, дали е енергичен, дали е остар, дали е прецизен, изразот на лице, начинот на кој што се однесува на подиум, има многу фактори кои што се пресудни во тоа. И на крајот, сето тоа кој ќе ги стави сите тие фактори кај танчерот, го имаме субјективниот фактор кај судијата. Значи, дали тоа го преферира или не. Значи, некој сака помеки движења, некој сака поостри движења. Не е тука веќе техниката во прашање, сепак и субјективна оцена е на судијата. Но што е добро, добро е. Ако е за пласман во финале, тогаш е добро. Сега разликата таа субјективност од прво до пето место. Така што тоа е во однос на играњето на танчерите како се одредуваат, во однос на талентот, некои дечиња кои што се талентирани на порана возраст, жаргонски кажано, горат во тој нареден период кога ќе станат деца или јуниори и обратно имало деца во студија кои што биле неталентирани. Значи, едноставно сме се мачели и тие се мачели за време на тренизите, но со многу напорна работа се постигнува супер резултат. На површина. Пример можам да го дадам. Јуниорската екипа пред две години беа светски вице-шампиони. Во таа екипа од 7 члена, 4 беа од втора постава. Едноставно, деца кои што сакаа да успеат и да направат резултат, се вклопија во концепцијата на тренерот и успехот е неминовен. Значи, не мора да значи, ако си добар на 8 години, дека ќе напредуваш континуирано на 11, може да се случи да стагнираш. И обратно. Да, и обратно. Да. Добро. Ние овде некаде мора да завршиме. Јас сакам само едно прашање за крај на Мила. Дали имаш трема? Да, тоа значи дека се грижиш. That you care. Добро, јас ми ќе ви се заблагодарам на гостувањето. Ги ви посакаме на вистина многу успех. Ако реално го освоиме тоа злато, ќе има причина повеќе Мила да дојде пак. Сега не една и пол минута, 3 минути ќе те пуштиме да играш. Може така? Две песни, така. Ви благодарам, Трајче Мила, добар пат и многу успех. Исто ви благодарам и на вас за гостување. Ние продолжуваме со кратка пауза и се враќаме во студиото во кое што овој пат свој гостик има колегата Слађан Исковиќ. Останете со нас.